Председателот на Советот на обвинители Антонио Јолевски смета дека министерот за правда Кренар Лога нема право да го бара записникот на седницата каде е разрешена председателката на судскиот совет Весна Дамева. Ова Јолевски го изјави во емисијата 10 минути на ТВ21, притоа додаде дека самиот совет треба да оцени дали ќе му го достави записникот на министерот Лога. Министерството за правда е извршна власт, судската власт е посебна. И тука веќе има мешање на властите. Не би, според мене, министерот за правда нема овластувања во делот на судската власт, а дали ќе му биде овозможено, дали ќе биде дадено, сепак е тоа работа на судскиот совет. Министерот за правда не се согласува со тврдењата на Јолевски. Преку демант му се обратија на председателот на Советот на обвинители од кабинетот на Кренар Лога, каде што вела дека се зачудени од ваквите изјави на Јолевски. Објаснуваа дека според уставот министерот за правда е член на судскиот совет според службена должност. Министерот на покана од судски совет учествува на нивните седници и на министерот му се доставуваат извештаи од работата на советот. Членот 15 од деловникот предвидува дека записникот покрај останатите податоци содржи податоци за дневниот ред што е утврден на седницата, наводите, изјаснувањата и предлозите на присутните на седницата, спроведената расправа, донесените одлуки и резултатот од гласањето. Записникот се разгледува и усвојува на седница на Советот, а по евентуални забелешки, Советот донесува заклучок кој што е составен дел на записникот на кој се однесувала забелешката. Усвоениот записник од седницата на Советот го подпишуваат председателот на Советот и генералниот секретар, односно лицето што го водело записникот. Судскиот совет има обврска, примерок од записникот, да достави до членовите на судскиот совет по електронски пат. Од Министерството за правда заклучува дека министерот како член на судскиот совет има право да реагира и да бара исполнување на обврската за испраќање на записникот од седницата на судскиот совет. А според Јолевски, Дамева продолжува да биде председател на судскиот совет, бидејќи постапката за разрешување на председателот на судскиот совет е посебна, а не таа што се спроведуваше тој ден. Според него, постапката според која е разрешена Дамева не е предвидена со закон.